Добро утро, повторно од мене. Денес ќе зборуваме за една тема која што у Македонија е многу често, по мене, погрешно разбрана. И дури луѓето по мене се гордеат со погрешно разбрана тема. Може би претпоставувате, ќе зборуваме за скромност. Во Македонија постојано луѓето потенцират дека е врлина да си скромен, се гордеат луѓето со тоа, така бев и јас доскоро, и постојано кажуваат дека мене не ми треба многу, јас сум задоволен со малку, ако треба, нели што се вели сега да преведам така на наш јазик, јас можам и корење да јадам, мене ми е добро, битно е мирно да спијам. Веднаш скромноста ја поврзуваат со, односно нескромноста ја поврзуваат со нечестност. Во мајндсетот на просечниот македонец не постои можност човек да не е скромен, а да е честен. Сега, што ако ви кажам дека има и така? И што ако ви кажам дека светот функционира всушност на луѓето што имаат сериозно големи, од аспект на скромниот би рекол болно големи амбиции, и при тоа се честни. Да не ги набројувам Джек Ма, Ричард Бенсон, да не ги набројувам, ги има еден куп. И сега внимавајте. Кога во моите уши ќе се дојде зборот, некој да ми каже Зоран, јас сум скромен, јас тоа го преведувам како Зоран, јас сум екстремно себичен човек. И сега ќе ви објаснам зошто. Да, не е лошо да си скромен, но ако живееш сам некаде на некој пуст остров. Ако вие сте скромни, вие гледате само за себе. Вие викате, јас можам да си живеам и со лепи млеко, можам да живеам и со корење да јадам. Скромен сум јас, врлината на човекот е да се задоволува со оно што го има. Зошто? Колку луѓе во Македонија има што сега во моментот не им ги признава трошоците за лечење фондот за здравство од X причини, а животот им виси на конец затоа што немат пари да се лечат. Па се додека сте вие скромни, кој ќе ги излечи тие луѓе? Скромноста значи себичност. Како тоа јас, татко на 3 деца, можам да кажам јас можам да живеам со корење? Ами моите деца? Ами моите блиски? Ами луѓето што ги сакам? Ами моето општество? Па ако сите сме скромни, кој ќе ги изгради тротоарите? Кој ќе ги изгради болниците? Кој ќе ги изгради училиштата, градинките? Кој ќе ги плати учителите, ако сме сите скромни? И некој вика, Зоран, како не ти е срам, не знам, ти си потрошил толку и толку пари за тоа и тоа. Да, заради општеството ги трошам. Зошто? Па во таа и таа сума е платен 18% ДДВ. Животот е еден и животот ви е даден за да го сакате и да уживате во него. Мрзеливите и себичните луѓе се скромни. А еден од моите ментори, Манфред Винтерхелер, на едно од обуките кај што присуствувавме во Австрија 250 души, не праша, ајде кој се смета за скромен, нека дигне рака. И сите 250 луѓе не дигаме рака. Добро? Ајде сега вика кажете ми кој во моментот има на сметка ликвидни 1.000.000 евра кои што може да ги искористи во секој момент. И од тие 250 души само еден дигне рака. Јас имам вика над 1.000.000 евра ликвидни сега ми стојат на сметка. А дигна ли вика ти рака дека си скромен? Да. Веројатно ти си скромен, а вие останате сте само сиромашни. За да човек види дали е скромен или не, прво треба да е многу богат, па да не паѓа на искушението парите да ги троши за глупости, туку тогаш да покаже дека може да живее скромно, а да помага во заедницата. Воспротивно сте или себични, кога велите дека сте скромни, или мрзеливи. Скромноста е перфектен морален изговор за вие да се останете мрзеливи. За да не се оптеретите малце повеќе од вообичаено. Ако човек каже дека има амбиции, на тој човек ракавите му се засукани и тој човек е спремен нешто повеќе да направи во животот. Сите вие до еден сакате да сте успешни и богати, но не очекувате сите до еден да сте успешни и богати. Која е разликата помеѓу сакам и очекувам? Сакам е желба без акција. Очекувам е желба во која што вие сте спремни да платите некоја цена. Дали во труд, дали во инвестиција во пари, дали во инвестиција во време, дали во потрошени емоции, нервози, фрустрации, соочување со пораз. Многу луѓе се спремни да не излезат од својата комфорт зона и морално се оправдуваат со скромност. Следниот пат, пред да кажете јас сум скромен, размислете дека можеби вашата поголема амбиција ќе му помогне на некој детенце да се излечи. Следниот пат кога ќе кажете јас сум скромен, размислете и на оној што ни го подарил животот. Во Библијата пишува: скапо ве платив.
Скапове платив, значи дека секој живот е екстремно вреден. Со тоа што ние покажуваме лажна скромност, затоа што за да биде скромен кажав, според Винтерхелер што значи, ние му вртиме грб и на Бога. Му вртиме грб без да бидеме можеби свесни и на нашата етика. По мене, секој што ќе каже дека е скромен е или мрзелив, или себичен. Се гледаме утре, запамтете, животот на сите нас не сака. Прашајте се, посебно ако кажете дека сте скромни, дали вие го сакате животот.